се наоѓаме пред катната гаража, судска палата во непосредна близина на македонската телевизија, а јавното предпријатие паркинзи на општина Центар ќе врши и комунални услуги. Ова е една од темите на кои утро разговарам со Душко Куцовски, директор на јавното предпријатие паркинзи на општина Центар. Добро утро. Добро утро. Која е целта на оваа дополнителна дејност на ПУЦ? Тоа е најактуелно за јавното предпријатие паркинзи на општина Центар, онаа служба за јавна хигиена и чистота која беше во рамки на општина Центар се префрлува во јавното предпријатие како посебен сектор. Се работи за кадар кој што генерално повеќе години, односно искусен, ја работи својата работа. Сега заедно со нив во рамки на предпријатието ќе гледаме да ја зголеми ефикасноста и да ги решаваме проблемите и предизвиците со јавната чистота и хигиена во рамки на општина Центар. Која ќе биде уврска на хигиеничарите кои ќе работат? Како? Која ќе биде уврска на хигиеничарите кои што ќе работат? Па генерално продолжуваат со истите обврски во однос на метење, во однос на нели малите канти, понатаму работа со метларките, со механизацијата, одредени подкаструвања, понатаму ќе гледаме изголемување на дејностите во однос на поправки и освежување на урбаната опрема и дополнителни услови кои што можеме да ги понудиме. И покрај казнените мерки, граѓаните се уште паркираат на совесно во општина Центар? Ние заедно во соработка со сообраќајната полиција, со МВР, а понекогаш и со комуналната инспекција, на секоја недела имаме над може би 200 санкционирани возила, што со средство блокатор, што со специјално возило пајак. Секако се уште има случаеви каде што има непрописно паркирање. Редовно информираме транспарентно на социјалните медиуми и во соопштенија во јавноста колку се тие и работиме напорно во насока на намалување на ова непрописно паркирање. Сепак тука е и до свеста на народот во однос на правилното паркирање и представување на добар учесник во сообраќајот. Кои се должностите на граѓаните доколку возилото им биле подигнато од пајак службата и колку изнесува цената доколку сака да се подигни исто? Така, возилото се подигнува по претходно утврден прекршок за непрописно паркирање од страна на службено лице, дали е тоа најчесто или од сообраќајната полиција или од комунален инспектор, доколку е подигнато на коловоз на јавна површина, тогаш изнесува 3500 денари, доколку е подигнато на зелена површина изнесува 4500 денари, доколку е подигнато од место наменето за паркирање на лица за посебни потреби изнесува 6000 денари. Ова се износите кои што се плаќаат за услугата за подигнување и оставање во депо кон јавното предпријатие, а при тоа може да имаат и мандатни казни издадени од страна на службените лица. Што велат резултатите на терен? Има ли доволен паркинг места во општина Центар? Па јавното предпријатие паркинг со општина на општина Центар стопанисува со над 5000 паркинг места обележени во рамки на нели на територијата на својата јурисдикција во општината Центар. Постојат и други даватели на услуги, постојат приватни катни гаражи, понатаму јавни предпријатија кои што стопанисуваат со паркинзи и исто и приватни нели паркинзи на самите згради. Секогаш, нели, бидејќи се работи за центар на град, на главен град, секогаш има голем прилив на возила од надвора и самите жители, нели, бројот на жители и во општината и во градот се зголемува, автоматски се зголемуваат и возилата. Ние затоа секогаш и јас во јавните настапи апелираме на употреба на алтернативни видови на транспорт, јавен транспорт, велосипеди и така натаму со цел да се намали тој притисок кој што доаѓа кон центарот на градот, а граѓаните доаѓаат нели да завршат најразлични видови на обврски. Паркирањето во центар е најскапо. Впрочем, како и во останатите европски градови, останува ли цената иста или ке се менува? Така, во сите, како што кажавте, во сите европски градови, особено во центрите, каде што има најголема нели фреквенција на возила, паркирањето е поскапо. Да, паркинзи на општина Центар во моментов има најскапи цени во споредба со другите даватели на услуги, сепак треба ги заштитиме жителите кои што живеат во центар, а што се однесува до поевтинувањето на цените, ние не се согласуваме со таа политика, бидејќи нели по претходното прашање гледаме дека има голема побарувачка за слободни паркинг места и со тоа ние со тоа намалување би ја стимулирале, да кажеме, големата употреба на возила и доаѓањето во центар наместо потреба на некои видови алтернативни видови на транспорт.
така што генерално не планираме намалување на цените, а при тоа да ја подсетам, или трошоците за работење се зголемуваат од повеќе аспекти. За сега остануваме на оваа политика, на оваа ценовна политика, каде што не вршиме намалување на нашите услови, на цените на нашите услови. А смеат ли граѓаните да ги приватизираат паркинзите околу нивните стамбени објекти, затоа што често сме сведоци дека во центар се случува токму тоа? Ние почнахме да правиме акции во однос на отстранување на такви, така речени, блокатори, жабици или други предмети кои што ги оставаат за да ги приватизираат јавните површини. Тоа го се работи за приватни парцели, доколку нели имаат дозволи според ДУП и според план за тоа, особено доколку се работи во нивни, да кажам, парцели на зградите, тогаш нормално може да го уредат како паркинг место, но доколку се работи за јавни површини, да кажем, на улици, на наши паркинг обележани места и слично, тогаш тоа е незаконски и недозволиво. Работиме со Обштинската служба, инспекција во однос на ваквите појави, апелирам до сите граѓани доколку имаат да пријават вакви појави, слободно нека не контактираат во паркинзи на општина центар или инспекцијата при општина центар. Така што наш да споменеме со новата комунална служба, всушност до почист центар за сите граѓани. Така, да, со новата комунална служба, покрај нели уредувањето и на паркирањето во општината и онаа служба која што имаме за бележење на хоризонтална сигнализација, каде што покрај нашите паркинзи работиме и на налози на бележење на хоризонтална сигнализација за потребите на општината. Сега нели ги преземаме и комуналната служба, што представува нова дејност за предпријатието. Правиме реорганизација во насоки на поголема ефикасност и во чистотата, во хигиената, во рамки на општината.